Може го. Или ти. Може. Добра вечер на сите присутни, другари и другарки. Ви благодарам што одвоивте време да присуствувате на овој настан. Благодарност исто до другарите што до сега не претставуваа во општинското, во Советот на општината Велес. Се надеваме со една исто наша заложба ќе продолжиме по истите стапки, бидејќи тоа е каузата на партијата Левица, да се бори се до своја победа. Или како што би рекол нашиот сограѓанин Рацин, сепак ќе победиме. Додека трае кампањата, ќе бидеме цело време на терен, затоа што сме спречени на било друг каков начин се рекламираме, се презентираме. На терен ќе бидеме со меѓу народот, слушајќи ги неговите проблеми, сугестии, бидејќи од секогаш и Левица била партија на народот. Што ќе им понудите на граѓаните? Кои се тие изборни ветувања? Кои се тие проекти за кои што вие ќе се залагате? Како ќе го придобиете гласачкото тело? Со програми што се надеваме дека ќе дојдат до своја реализација, затоа што до сега, иако општината се рекламираше дека извршила 400 проекти, за овие 4 години тешко дека тоа е нешто реално остварено, посебно за оние капитални објекти. Колку што можеме ќе се залагаме да тој непотизам, она тендерско работење и сите тие аномалии што ги имаат партиите кои имаат поголемо мнозинство, да успееме некако да ги разоткриеме и да работиме на едно подобро утре за сите граѓани. Советничката група на Левица во претходниот мандат некако ја крена лесвицата, беше многу гласна. Да. Беше вистинска опозиција. Ќе продолжите ли таму кај што тие застанаа? Секако. Тоа е и каузата на Левица. Борба до конечна победа.